Рехау главниот во домот. За она што се спремавме пред почетокот на првенството, за овие почетни два натпревари, го исполнивме, ги добивме. Малце беше неизвестно до сам крај, до последни секунди одлучуваа, но кога ќе се добие таква утакмица, кога ќе се добијат две утакмици, секако дека нивото на самодоверба расти, а што е многу значајно за понатамошниот тек на првенството. Уверен сум дека сите сме сѐ уште цврсто на земја, дека не летаме многу, дека добивме две утакмици, бидејќи знаеме што ни претстои пред нас, дека ни претстои Германија, европскиот шампион, дека ни претстојат уште три тешки утакмици од следниот круг, од следната група. И задоволен сум од она што го прикажавме, иако не е најсјајно, но секако, секогаш е послатко да добиеш утакмица која играш малце полошо, отколку да играш многу добро и да ја изгубиш на крај.